во креирањето на нашите животи и професионални патишта. Секогаш е полезно да ги ползуваме бисерите на народниот мудрец. Од тие мудрости можеме многу да научиме и сите тие никогаш не губат на тежина без разлика на времето во кој се кажени или напишани. Еден таков бисер на народната мудрост вели дека една прачка лесно може да се скрши, но сноп такви прачки тешко или воопшто не може да се скршат. Тоа ни дава дознаење дека секој поединец, колку и да е способен и силен, секогаш е послаб од одредена група. Тоа ни укажува дека повеќе институции заедно се секогаш помокни од една, за било какви потреби и во било какви ситуации. Заедно можеме се, заедно можеме да ги совладаме и најтешките бариери. Заедно треба да функционираме, за да можеме заедно да ги уживаме бенефитите од тоа заедништо. На тој начин сме корисни и за заедницата, и за обшеството. Ваквата констатација особено треба да ја имаме во предвид денес, на оваа симултирана вежба за координација при шумски пожари. Организирањето и имплементирањето на обука, тренинг и вежби за заштита и спасување од пожари на отворен простор е активност која заслужува поддршка и максимална сериозност од сите органи и институции кои директно или индиректно се вклучени во справување со огнената стихија. Наша должност е да ја заштитиме природата и ресурсите што таа ни ги дава, особено да ги заштитиме животите на нашите сограѓани и нивните материјални добра кои можат да бидат загрозени во случај на пожар. Минатогодишната трагедија од 24 јули, во која пламените јазици беа причина за прераната херојска смрт на четворица наши сограѓани и за повредите здобиени од пожарот на уште неколкумина сограѓани, треба да бидат наш незаборав, наша опомена и наша лекција. Токму затоа, повеќе од неопходно е организирање на ваков вид обуки и вежби, кои ќе ни овозможат да направиме проверка на плановите за заштита и спасување на Општина Струмица и на Шумското стопанство Беласица. Истовремено, вежбовните активности ќе ја покажат подготвеноста, спретноста, меѓусебната соработка и координација за постапување и спроведување на соодветни протоколи и стандардни процедури за справување со шумски пожари од страна на повеќе институции. Тука пред се мислам на Шумското стопанство Беласица, Територијалната противпожарна единица од Струмица, Обштинскиот штаб за заштита и спасување, припадниците на просторните сили формирани во Обштината, екипите за брза помош на здравниот дом и Министерството за внатрешни работи. Од друга страна, необходно е и увежбување на меѓусебната соработка и координација со Дирекцијата за заштита и спасување. Несомнено е дека ваквите вежбовни активности ќе овозможат поефикасно справување со идни евентуални шумски пожари, како и драстично намелување на штетите од нив, како што се повреди и изгубени човечки животи, уништување на шумскиот фонд, ерозија на земиштето, негативни климатски нарушувања и слично. Убеден сум дека имплементацијата на симултираната вежба за координација при шумски пожари ќе ги даде посакуваните резултати. Но ние не смееме да застанеме овде. Напротив, мора да размислуваме во иднина и на превентивата за анулирање или минимизирање на причините за појава на шумски пожари. Ако се знае дека во најголемиот број случаи човечкиот фактор е причинител за појавата на шумски пожари, тогаш мора да изнајдеме форми на активности кои ќе овозможат подигање на јавната свест кај луѓето за елиминирање на предусловите за појава на шумски пожари. За крај, би сакал да ја упатам јавната благодарност до луѓето од UNDP за несебичната подршка и партнерство со Обштината во осмислување и спроведување на вежбовните активности и секако до младите екологисти од Еколошкото друштво Планетум, кои овој пат покажуваат на дело дека се зрели и достојни на својата граѓанска мисија за заштита на животната средина. На сите учесници во денешната вежба им посакувам успех во спроведувањето на задачите со желба да не постојат причини и потреби таквите активности и вистински да ги примениме на дело. Благодарам.